Доколку утре не им биде пуштена јануарската плата, здравствените работници од клиничкиот центар Мајка Тереза соопштија дека во среда ќе излезат на протест. Оваа настаната ситуација со блокирање на системот на ФЗО, дали се одразува на здравјето на граѓаните? Потпредседателот на синдикатот на клиничкиот центар Мајка Тереза Сефедин Алију смета дека без плата лекарите го немаат истиот мотив за работа. Сигуриш се по шербимет јапен пунторот шендецор, кур пунторот шендецор нук кан буктан. Gjithë këto negativitete, gjithë kjo sigurisht se reflekton edhe në shërbimet e përditshme, pasojnë më së tepër me pacientët. Економско-социјалната состојба во здравството е многу тешка, вели подпредседателот на синдикатот. Лекарите се соочуваат со проблеми при пишување на терапиите и одредување на термин за хирушки интервенции, но сепак се обидуваат да ја вршат својата задача, бидејќи пациентите се тие кои што го плаќаат здравственото осигурување, додава Алију. А аз нејер на историку на Македонија нук кан дол, по ова нук ошта актуалишна рад, че ишим ме до колегни и би се донаме, да е аптас инфермиере, ме thot, do të marr fshesën barazimi i gjelbërës edhe i fshesës nuk ka ndodhur asnjëherë. Ne kemi këtë, ne të rroga një motrës medicinale me shkollim të mesëm profesional është 18.000, sa e di unë 18.300 denar. Sidoqoft, edhe ajo dëvonohet ku të gjithë ne jetojmë, edhe pse para disa kohësh ne ishim hero apo. Пред само три дена и независниот медицински синдикат го изрази револтот за доцнењето на платите преку протест пред ФЗО, каде најавија и генерален штрајк. Ако ништо не се преземе, како што веќе има најави, ќе има и генерален штрајк во здравството, па ако во една држава не функционира здравството, тешко на таа држава. Мислам дека подоле од ова и не може. Значи, цело време сме маргинализирани. Редно е ние да си го добиеме своето значење и да бидеме поставени на оно место на кое треба да бидеме. Фондот и здравствените институции не се грижат за лекарите. Ниту еден од синдикатите не успеал да стапи во контакт со директорите на фондот, иако како што велат неколку пати побарале средба. Поминаа две недели откако беше нападнат електронскиот систем на оваа институција, а директорите се уште не излегоа да зборуваат пред медиумите.